Добар ден и добре дојдовте на нашите бранови должини. Господата Бранко Сотировски и Сашо Ливрински Лаврот ни се гости во студиото на Радио Слободна Македонија. Повод за гостувањето е книгата Зета Македонија, чија промоција закажана на 4 декември во Кинотека на Република Македонија, а чиј автор, се извинувам, господине Бранко Сотировски, сте токму вие. Станува збор за една невообичаена книга и една невообичаена промоција. Можеме ли да подобјасниме за што всушност тука се работи? Да. Книгата Зета Македонија, долго очекуваната публикација, ќе ја доживее својата промоција во петок на 4 декември во киносалата на Кинотеката на Македонија. Изданието е поддржано од Министерството за култура на Република Македонија и самата промоција се со незината содржина ќе биде интересна со многу музика. Бидејќи паралелно со книгата се создаваа и музички композиции, од содржините на книгата, на промоцијата гостите ќе имат можност да слушнат дел од песните. Ете така, господине Сотировски, за да ни биде појасно. Вие сте автор на книгата во која се обработуваат повеќе аспекти на општествениот живот на македонскиот народ со илјадници години наназад. Сега иде да подобјасниме која е основната карактеристика на вашата книга. Основната карактеристика на книгата Зета Македонија е таа што во неа се обработуваат спомениците на културата оставени од македонскиот народ пред најмалку 400.000 години, а пронајдени и датирани од археолозите на сите 5 континенти. Пронајдените артефакти во себе кријат скриени пораки. Тие пораки јас ги дешифрирам и тоа со помош на македонскиот јазик и писмо. Писмото е кирилица и латиница. Оваа писмо во почетокот содржало од 19 до 21 буква. Писмото од кое подоцна се развиваат сите писма во светот. Па дури и источноазиските символи се напишани од македонци со помош на кирилицата и латиницата. Овие артефакти не представуваат само орудие или предмети од секојдневниот живот, туку се и предмети со символично значење кои носат порака за општествениот живот пред илјадници години. Книгата Зета Македонија има 457 страници. Содржи 243 обработени и дешифрирани споменици на културата пронајдени из целата земјина топка. Со 560 илустрации во боја, а низ дешифрираните текстови именката Мадон се среќава 28 пати. Именката Македонија се среќава 79 пати. Господине Сотировски, зашто раскажуваат тие пронајдени предмети? Која е нивната символика или според вас, која е содржината на овие надписи доколку имаат содржина? Основните пораки на надписите се молитви. Тоа се молитви на првата вера на човештвото. Тоа е вера од пред 400.000 години во континуитет до денес, како македонска научно-митолошка ера на македонското писмо и Слово Божјо. Тоа е ера на македонската вера во единствениот Господ Сонце, тоа е ера на правото слово, праведното, вистинското, честното, со правиот достоинствен Македон, кој директно и засекогаш комуницира со Господ. Со верата православие. Молитвите се упатени до единствениот Бог Сонце, кој се вика Или, Илјо, Ил. Молитвите се упатени и до големата мајка, која се вика Македонија, родилка на универзумот. Тоа се испишани пораки за раѓањето на животот во Вселената и Земјата, годишните периоди и возобновувањето на природата во пролетниот период и опевање на плодноста на Македонија. Во склоп на книгата, паралелно, како што се развивала таа, се создаваат и музички композиции, за кои, како што велите вие, се опевање на македонската митологија. Можеме ли да подобјасниме за што всушност тука станува збор? Да. Снимени се музички композиции кои представуваат опевање на македонската митологија, на големата мајка на воскресението, сонцето, космосот, сојот, ројот, родот македонски и Македонија рајот со Божиот дух Македон, наречен Дзе. Текстовите на композициите содржал
од дешифрираните надписи од сите 5 континенти. Тоа се стихови кои опеваат македонската вера, тие содржат мистичен призвук и тие стихови убаво се вклопуваат во македонскиот ритам и музичките ноти или музика, создадени од композиторот Сашо Ливрински Лаврот. Ете така и композиторот е присутен во нашето студио, господине Ливрински. Можете ли да ни подобјасните дали создадената музика за сите дешифрирани текстови кои се наоѓаат низ целиот свет, кои се дел од нашата македонска вера, од верата на големата мајка, природно се вклопуваат во македонскиот ритам и музика, кој всушност се наоѓа во македонскиот ген? Јас би сакал најпрво да ги поздравам сите слушатели на Радиото Слободна Македонија, затоа што самиот наслов кажува дека мораме да размислуваме слободно, без разлика какви ни се нас предрасудите, какви ни се уверувањето од било кој тип. Ова го сметам како една ваша дозвола, или прилика јас да кажам што мислам за самиот проект. Јас кога се сретнавме првпат со Бранко, бев шокиран, како што сите луѓе кои што ќе слушнат тоа како вест се шокираат, затоа што ние сме школувани според западната наука, но како и да е, нас не демантираат за наша среќа, а за жал на западната наука не демантираат и најновите откритија, например, мене што лично ме фасцинира, на еден швајцарски институт кој што ги испитува генетика. Во тој резултатот на швајцарскиот институт е дека македонците, домицилни тој што живеат во Република Македонија, имаат најмногу гени од античките македонци. Дури над 30%, што мене ми дава за право дека книгава што ја напиша господинот Бранко Сотировски навистина има визија во себе, пред се визија, и јас се надополнав само со она што низ вековите, најверојатно моите македонски предци ми го пренеле, и само се потпрев на нив, затоа што ако погледнеме нас и во модерна Македонија не се случува наши производи да ни ги присвојат и после назад да ни ги вратат како туѓи производи, а најверојатно тоа се случува низ векови. Она што Македонија го дала на цел свет, се нам ни се враќа како наше, за жал, од нивна страна и непризнавање, па дури и некои музички принципи кои што најверојатно произлегле од овие простори. Сега време е, мислам дека ние македонците да поведеме една во наводници агресивна политика, да речеме позитивна политика или офанзивна, затоа што за жал досега дефанзивната политика покажа дека сме секогаш губитници. Господине Ливрински, вие напишавте музиката, кој е изведувач? Дали сам ги откривте или ги пронајдовте луѓето кои што се дел од изведувањето на музиката за Зета Македонија? Поголем дел од размислувањата, бидејќи тоа ми е мене професија, се остави на мене, но се разбира, заедно со Бранко се договоривме кои ќе бидат. Тоа е, господјата Серафина Фантуза, кој што ги отпеа сите песни од овој проект Зета Македонија, и би сакала, ако Бранко ми дозволи, да го најавам и новиот проект, кој што е продолжение на Зета Македонија, се вика Македонија рајот, и всушност е модерна Македонија, и тука без двумење двајцата се согласиме дека тоа треба да биде нашата, не сакам да кажам фолк дива, затоа што тој збор фолк, за жал, не сакам да го употребувам како таков, оти сметам дека е погрешен, или па поп, затоа што генерално во светот се е народна музика, па ќе кажам нашата ексклузивна пејачка Сузана Спасовска. Така, уште еднаш да потсетиме дека промоцијата на Зета Македонија ќе се одржи на 4.12.2015 со почеток во 19 часот во кинотека на Република Македонија. Ќе бидат изведени песни од дешифрираните надписи од спомениците на културата на македонскиот народ, распространет низ целиот свет со старост од пред 400.000 години македонска ера во континуитет до денес. Учество во програмата земаат веќе споменатите Сузана Спасовска, Серафина Фантаузо и маестро Зоран Џурлев, и
напомена дека влезот е слободен. И на крај да информираме јавноста дека дел од истражувањата може да се прочитаат на интернет страницата www.zmakedonia.com, на Facebook страната на мојот денешен почитуван гостин господинот Бранко Сотировски, или пак можеби можете на YouTube каналот да ги најдете сите нешта кои што нема да ги најдете на веќе споменатите страници под името Бранко Сотировски. Има и видео презентации на дешифрираните надписи кои се позначајни за македонската историја. Господа, ви благодарам многу. На крај одиме со песната Сал јас во Ила. Благодариме. Благодарам. Ja